Време за првото гостување во Македонија наутро. Пунктот за бездомните граѓани Момин поток веќе недела дена е отворен. Кои се условите, колкави се капацитетите, но и што ние како граѓани можеме да направиме дополнително да помогнеме, односно да олесниме за згрижување на граѓаните на кои што им е потребен топол дом. Зборувам со Драгана Лазаревска од Црвениот крст на град Скопје. Добро утро. Добро утро и поздрав до сите гледачи на утринската на Македонска телевизија. Драгана, со каков капацитет располага, остануваме ли со истите проширени капацитети, со средени услови, онака како што минатата година работевте? Така, пунктот за бездомници е едно уникатно место во градот Скопје, кое што е отворено во 2008 година и веќе 15 години ја дава потребната помош и подршка на една од најзагрозената категорија на лица бездомниците во градот Скопје. Неколку години по отварањето на пунктот се отвори исто така и привременото прифатилиште, кое што реално веќе 13 години е во функција и е отворено точно со цел да е за во прва линија да им помогне на оние на кои што им е најпотребно. Ресурсите, односно капацитетите кои што постојат и во пунктот за бездомници и во привременото прифатилиште, односно во стационарниот дел, се проширени од пред 5-6 години. Тоа значи дека е надоградено со еден оплеменет топол простор, каде што се сочинува од машко и женско одделение, односно во женското одделение има 16 легла и во машкото одделение има 16 легла, каде што вкупниот број за во еден период, односно во екстремно ниските температури, во најладниот период може да се изгрижат 32 бездомни лица. Отпред една недела е отворен оној стационарниот дел, односно привременото прифатилиште за преноќување, а капацитетите се во служба на овие лица кои што пред се имаат потреба да ги задоволат оние сите екзистенционални потреби кои што им се во прва линија потребни на бездомниците, тоа значи пред се да го добијат она топло легло кое што им е најпотребно. Верувајте ми дека во даден момент бездомните лица може да одбијат храна, затоа што реално се сноѓаат и во останатите денови, но во екстремно ниските температури, односно во зимскиот период, нема да одбијат нели преспивања. Да. Капацитетите се реално добро направени, одговарат на потребите. Одговарат на потребите, пред се затоа што реално е опремен тој простор и екипиран со екипи кои што се дежурни мобилни тимови, а самиот простор е така наместен да едноставно потсеќа на нивниот дом кој што го имале, некогаш. Тоа се просторни услови кои што реално се опремени со, верујте ми, со душеци кои што пред се нивки им даде една удобна при спиењето, си ги имаат сите тие потребни нешто, имаат и топлина, која што реално е најпотребна во овој период, ги имаат сите тие потребни нешто како храна, медикаменти, обувки, имаат достапност, така, достапност да ја одржуваат својата лична хигиена, затоа што реално немаат и каде. Така да целиот тој простор е направен наменски да едноставно личи на еден дом. Која е разликата помеѓу привремено прифатилиште и така и останатиот пункт? И останатиот пункт, да речеме, како ги разликуваат? Така. Да. Тоа е тие два, да речеме, простори се ноѓаат во еден низ простор, односно во пунктот за бездомници при Црвен крст во Момин поток. Како што напоменав, прво е отворен пунктот за бездомници во 2008 година, а за да две години подоцна се отвори привременото прифатилиште. Разликата е што привременото прифатилиште се отвара при екстремно ниските температури кои го зафатат градот Скопје, како што се сега овие температури кои што нели течат во градот Скопје, и пред и постоперативно, тоа значи дека некое бездомно лице кое што ќе се припрема, да речем, се подготвува за да биде ставен на некоја интервенција медицинска или оперативен зафат, а нема каде, неговата здравствена состојба е многу лоша, тогаш исто така се ставаат во акција мобилни, односно дежурни тимови кои што ќе дежураат за тоа бездомно лице да биде во тој топол простор, за да се подготви пред тој оперативен зафат и од која ќе заврши, да речеме, тој оперативен зафат или медицинска интервенција, за да не биде пуштен надвор повторно на скопските градски улици, на дали без разлика дали е топло или ладно, и топлото е еден доста сериозен период во годината, да биде повторно примен постоперативно во тој испростор. Значи, привременото прифатилиште е место кое што за некои вакви адхок интервентни случаеви се отвара. И
покрај периодот кој што е отворен, да речеме од 2 до 3 месеци додека е зимскиот период. Ќе се навратиме за повторно на темата, но сакам малку акценти и внимание на тоа како ние како граѓани можеме да помогнеме во овој период, не само да поминеме покрај некое бездомно лице, да го свртиме погледот. Што може да направиме? Па тоа е големината и мисијата на нас како граѓани. Постојат голем број на совесни и хумани граѓани кои што веќе 15 години ни дојавуваат бездомни лица, како што напоменавте вие. Како може да ви дојавиме? Кој е телефонски број? Така, да. Има фиксен телефон, односно добре. Тоа е бројот на дирекција на Црвен Крст. Тоа е 02-3-139-578 и на мобилна линија 071-733-171. Сите совесни и хумани граѓани кои одејќи на кај работа и без, или без разлика, завршувајќи ги своите пиша, дневни... Пиша, чеки во попладнивните часови, најмногу тугаш, тугаш ги забележуваме. Така, поготово пред да нели, е самрак, като што највеќе и тука се ниски температурите, секој совесен и хуманин граѓанин, без разлика каде да се наоѓа. Доколку забележи бездомно лице, може во секое време, конкретно па и во зимскиот период, 24 часа дека постојат мобилни екипи, може на овие два телефони кои што ги кажав да дојават во секое време бездомно лице, за да мобилните, односно дежурните екипи се активираат на тој повик за да едноставно побрзо стигнат на терен, го детектираат тоа бездомно лице, се направи една првична проценка, затоа што без таа проценка не можеме да знаеме дали вистински е бездомник или не, зашто има доста луѓе кои што да речеме и во делот и просат, а не се бездомни лица, тука знаат да има една класична злоупотреба на самата ситуација, но со таа проценка се прави еден првичен разговор советодавен да видиме да на нивните потреби едноставно и на неговата ранливост ситност, доколку тоа бездомно лица реши да биде со патронното возило земено и транспортирано до прифатилиштето, тогаш и самата екипа го прави по најбрз можен начин. А но има и бездомни лица, тоа сакам да напоменам дека во сите години наназад имало и бездомни лица кои што, значи те екипи ќе дојдат по дојава на тие совесни хумани граѓани, да. Но заради некои свои лични причини и убедувања одбиваат. Можеби е чудно на сите останати граѓани во Република зошто Македонија. Зошто ви одбила? Да, но едноставно тој дел чудно. Да, има такви лица, тоа се можеби да се набројат на прсти, се мал број, но они така избраат. Они така избираат да живеат. Mm-hmm. Може би тоа веќе преминува во некоја нивна психолошка борба и криза и едноставно преминале да тоа веќе се навлезени во еден таков животен стил кој што не дека ние не доаѓаме и не им ги нудиме сите тие потребни нешта кои што им се кои што може да ги добијат во пунктот за бездомници, туку едноставно они ги земаат, секоја што заборав да кажам дека во патроното возило секоја се носат сите оние потребни нешта кои ќе ги добијат и во привременото прифатилиште кога ќе дојдат да медикаменти да, медикаменти, чевли, обувки, топли напитоци, топла храна, кебиња, вреки, конкретно за студениот бран, секогаш мора во патролното возило да ги има сите овие потребни нешта, за да во вакви случаеви, ако бездомното лице одбие, тогаш ќе треба да му се едноставно да му се дадат. Барам во тој период да биде покриен и да влезе во таа врека за да приспие на тие минусни температури. Уште еднаш ќе кажеме броевите 02-3-139-578, тоа е фиксен телефон и мобилниот 071-733-171. Оние кои што ја прифатиле вашата помош многу убаво сте организирани, па имаме позитивни приказни кои што ги слушаме, луѓе кои што се вратиле на правиот пат или како да го наречеме, кои што се издигнале, кои што се вработиле, потоа па и си создале свое повторно живеалиште. Одлично сте организирани, но ви треба ли дополнителна некоја помош од граѓани кои што совесни. Граѓани кои што сакаат да помогнат, сакаат да учествуваат во хуманите мисии кои што вие ги работите. Така е, секогаш велам Црвениот крст не би бил Црвен крст доколку не е добро организиран и координиран и мотивиран пред се, затоа што тоа се луѓе таму високо професионалци кои што реално брзо реагираат и се активираат, затоа што реално не секој може да работи со бездомни лица, со жртви на семейно насилство, со стари лица, со инвалидни лица кои што ги имаме како проекти во Црвениот крст. Секогаш е добро дојдена секоја помош, без разлика дали ќе биде волонтерска, дадена од своето слободно време, има и такви лица кои што реално самите доаѓаат, изразуваат интерес и желба да волонтираат
воопшто во сите сектори во Црвениот крст. Години наназад имаме и млади лица. Последно што беа кај мене во пункт за бездомници беа две девојки кои што се студентки по социјална работа и политика од Чешка, кои што реално се на некоја размена тука. Можеле да изберат било која друга организација или било кој друг сектор. Нете, оние избрале да бидат во пунктот за бездомници нешто кое што е поразлично, нешто кое што е ризично, но со нашата подршка реално и го осетија оној цел дух кој што се случува внатре и целата подршка која што им се дава на една од најранливите категории на лица. Ние би биле среќни да цела оваа подршка, дали ќе биде волонтерска или било каква, која што од драго срце дадена од секој совесен и хуман граѓанин, да е почесто и да биде дефинитивно искрена пред се. Да. Затоа што ние знаеме како тоа да го вратиме на друг начин, дури и на некој постојани кои што се волонтери и членови, односно граѓани кои што го даваат своето слободно време, драгоцено време конкретно во некој од секторите, може во барем ако не друго да им дадеме благодарница за нивното потрошено време во некој од секторите. Драгана, благодарам. Благодарам за гостувањето и посакувам лесна работа пред се. Да ви благодарам на поканата и се гледаме во некоја следна прилика.